Хај сте ве чичовци, па ме снемама, не ме снема, те вратив. Стиво вратил се кучи. Okay. Денеска ќе гледате парт 2 од Шпрехензи Дојч челенџот што ми беше со Лазаров која бегаше ко пичка. Арно, ама денеска е Шпрехензи Туркиш челендж и за разлика од тогаш денеска имаме експерт оваа куча. Експертот се вика Ефендим Томски. Поведете Ефендим. А бимбергече и октурбашка дјомлезе, те шутјут, те шутјут. Ти ја што? Малку македонски зборувам. Разбирате македонски? Да, зборувам малку македонски. Малку, добро, доволно да, веќе. Тамам, ја директно... Ашкол сум. Ја директно од Турска, тука од Турска, да. Од Истанбул. Господине, односно Ефендин Томски. Денеска прво имаме Турско кафе. Едно турско кафе за вас. Ајде, тешутјур. Да, ајде. Само со ова се правило живели. Да, ајде. Тешутјур. Саде у бајни. Каково јако мал се. Јуто кафе, јуто. Добро. Е, сега вака, разбравме дека вие сте бил експерт по турски и турцизми. Па, не донесовме денеска. Поле, тама, поле, тама. Поле. Тама, а, пробај, да, пробај. Со што е ова, со арабика? Со све. Умано. Убобени, а, турчевени. Здраво, шрунској. Чичовци, свет. А, насал сам. А, те шутју. Уси спотив, ма, не, муево. Е, сега, господине... Денеска од вас се бара да ни образложите така малце околу речников, турско-македонски. Дали може да ми кажете неколку култни зборови од македонски? Како не може, може. Ја малку македонски разбирам. Да, се разбираме, ама ти мене, браќа сме со ова, да. Да, ти мене македонски, ја тебе турски, може? Мож, мојт, мојт. Сеја, Ефендим Томски, јас вака као бивши аскер, вака турски аскер? Не турски аскер. Македонски аскер? Полу македонски, да. Малце со... Имало и нешто албанско во нега, ама... Завршуваше работа. Супер, Бенин, супер. Јако кафе, ама... О, ти си варел кафе? О, јас сум го варел. Кај дедо ми дојде указа. Е, сега мене ми интересира како бивши аскер. Ајде. Тенк, како се вика на ова, на турски тенк. Што тоа тенк? Тенк ГБ ПАО. Аааа, Белја Багер, Бенин, Белја Багер. Белја Багер, а? А, Белја Багер. Добро. Белја Багер, бе, оригинал, турски, да. Турски аскер Багер, да. Белја Багер. Добро, Ефенди Олакво Томски. А еве, колега бранша на војската е полиција. Полицаец, полиција. Ооо, чифте, Ефенди. Чифте, Ефенди. Ефенди, чифте, бам, бам, чифте. А. Да, чифте, Ефенди. Ама ти оригинал турски. Некако сумлив си ми со турски. Да, оригинал. Оригинал? Да, оригинал. А зашо гледаш телефон? Телефон. Ало, сенјузе. А, сумлив си ми ти ништо. Мора да правим еден тест сега. Дали он стварно турчин како што вика дека е турчин или не? Оригинал ме от турска, от тука. Да, да. Алал да ти. Алал ти вера. Сега ќе види, е, по тој повод, денеска, имаме ленти за депилација. А не, ја влакна носам. А, влакна турци, на. Ја влакна носам, не. Виде Америка, Мексико. Мексико, на. Турци, верим, ја влакна носам, не депилација. Е, сега вака ќе правим. Ефенди Томски, сега ќе те тестираме, ќе пишам ја една реченица. Абе, ти мене не веруваш оригинал турци? Сега, ја не верувам, ама тапија што ќе каже и мајка не кажува. Ајде, Беним, ајде, може. Ајде, Беним, на, насел сам. Значи, вака ќе направиме сега. Ајде. Јас ќе пишам една реченица на македонски, па ти ќе го читаш на турски. А, може. Па после обратно и кој полошо ќе го прочита реченицато, ќе го јаде на што сакаме, ќе го бираме у моментот. Ајде, може. Ајде, ти си гост на Ефенди. Повели првата реченица. Јас денес бев кај другар мој мандар. Повели. Не носам... Да не те збуни само. Не носам окали. Нешто зум да се даде на ово. Зум? А, зум. Чичо? Е, чичо зум. А, не гледам без окали, не гледам. На, да се доближуваш, сакаш уште малце? Не гледам. Е, вака, ајде сега. Бугу марка даш мандар лерим, бидерим. Оригинал турски. Сега јас треба да го читам. Да. Бугин аркадаши мандар даим. Туку? И сега да видиме. Мандар дајдим. Дадим. Ајде да видиме што ќе каже турчинка. Бугин аркадаши мандар дајдим. Абе, ја не сум го погодувал, ама ти како помалце да си го погодувал. А, ја мислам дека слабо виде турскиот, вие изгледа од...
Od Podole ste, niste baš od Istanbul. A ne be, original. Originala na slavu, ajde da vidim, vak. O, depilacija benim, ha? Depilacija benim, da, čovjek džuzel. Ele, kade da vadam vlaknata se? E, sega, ja imam jedno mjesto što bi ti go kažela, no daj mi va mene to da go poduvam malo. Izvolite. E, ba jeve, sega, efendim Tomski, ke je ima ta čest. Tuka benim, tuka, maj. Tuka benim. Kaj sakaš? E, vaka. Lelelelelele. Abe, ja kaj sam dođao, be, lelelelelele. U makedonski pašalak, čičo. Tuka? Ajde. Ej, naopački ostaje. Kako bi nov? Trebaše kontra. Čekaj da dolovim, of, of. Lelelele. Na ti malce od kafence, od bolovi, ova. Pravi ga, ajde. Oh, oh, oh. Aj, ljuto. Spremen si? Ajde. 3, 2, 1. O, Benim, nema vlak na Benim. O, Benim, tasna. Čekaj malo vlaka. A sam tasla, ma evo, god drami i gospoda i dragi gledači, bravo, do. Evo ne, pa su efendi ovako Tomski. Taman domaćin, vidi sve meze. Kao što primetim, daj. Turčinov, evo Turska. Ali original, vidi, fes. Su se potil u pičku mader. Jakička je malo. Sega, druga rečenica. Ajde, vidi me ti kako znaš. Ajde, da li sega. Si potučio? Ajde, kažu vam rečenicu. Sega, kažu vam. Ajde. Včera. Sto f da piša? Sto f. Včera. Včera. Beše. Beše. Golem praznik. Golem. Svizvičnik. No. Ajde da vidim, me. Ama ne, me, včera ne go prevedo. Včera bujuk birtatilni. Ajde, ište jedna šanca. Včera bujuk birtatilni. Ajde da vidim, me, da li je original. Ajde. Pecehira büyük bir tatildi. Dobro je, 85% si gledala. E pa čičo, ajde, ja sam na red. Efendi Stojan jade svinsko. A, ne svinsko. Jade mnogo svinsko. A, ova lesno. Efendi Tomski çok domuz et yeri. Efendi Tomski çok domuz eti yer. Pa dobar si osvijem to i. Dobro je, dobro je. Ti od kaj Ankara si tuka izla. Jedno 25 km južno od Ankara. Faća malku na krivina, baba. Da. Da. Dobro, dobro. Sedime su drugarot, pijeme nargile. Sedime. I kafe. Drugarot, pijame. Ajde. Ajde, baba. Arkadaši mi za... Oturup, nargile ve kafe, içiyoruz. İçiyoruz, içiyoruz. Ajde. Ajde. Arkadaşımızla oturup nargile ve kahve içiyoruz. Abi ti pojete Turčin od mene, be. Pa pička mu matera, imam nekoj fat vaka za jazici, be. Ima nešto i albansko u njemu. Daj to da vidim. Čekaj. Piši tamo. Ovo, to sačaniš, be. Ne, ne, lokomotiva, ej. Ajde, lokomotiv u Moskva. Ajde. Ajde. Jedna brzo zborka. Na vrb, vrba, vrba, mrda. Na raste. Na vrb, brda, vrba, vrba, mrda. Raste. Raste. Tačka. Ajde, vidi me, baba. Pojeli. Toko? I za neći tam, ja mislim neka je. Kade, ovde? U tepele, dr, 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 dr. Ajde, vidi me. Če mi interesira samo? Üst tepelerde söğüt hamleleri. Tačno. Da. Тоа значи депилација. За превод ти имав на ван. Да. Е па чичо, ајде до сатов, чекай ке шо ми е сатов да не ми се гледам многу. Ајде баба. Ајде. Ле-ле-ле-ле, не тука, не тука, не. Видна веќе, видна баба. Ајде. Чекай. Да доловиме. А, така. Ле-ле-ле-ле, ова ќе боли. Ti da go vađaš ili ja da go vađam? Čekaj ušte malo ovako. Broj do tri. Ajde me. Broj do tri. Ajde. Mene me zavoli, lele. Se iskače.
Не можам да го вадам. Не сум научен насилие да применувам. Леле, леле, гледай. Некој кој сака коса да пресадува, изволте. Ме правила тасма, е, види, леле, леле, леле. Ајде, ајде. Е, па ефенди. Сели ми малку од кафето дезинфекција. Сум се потувал. Боли, а? Па не! Ајде, сега, та, и, а има и со пушки, а? Има и со пушки, ајде, аз ке. Добро, добро. Секој ден ја вртам бројалицата од 6 до 8. Часот. Тоа е лесно, баба. Сега ќе видам. Ајде, чучо. Само саат гледам, не ништо друго. Кадра ни хер... Не хер, ја на германски ја фатија. Хер Стојан? Да. Кадра ни хер... Гун саат... Депилација. И ја мислам така. Ова ние у Туска не користиме. Kadranı her gün saat 5'ten 8'e çeviriyorum. Auuu, ne koristiyor olayım. Eli u prevod. Kade sega baba. Na gız, na brada. Kis ya zalepe vse ya. Ki beşe smenjen. Eve, dami i gospoda. Hajde baba. Olele, olele. Oh. Ah. 3, 2, 1. Oh. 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 Ове, ова, болело ме! Е, дами и господа, што излезе од Ефенди Томски? Е, ау, насел сум! О, многу топло! Машкал сум топло, пичко! Еј, реченица, не знам. Вака реченицата иде. Јутјуб денес, многу модерно. YouTube денес многу модерно и сега мојот дел од реченицата и по пола ќе го читаме цела. А, и кој ќе погоди? Да, кој е поточно, финално ова. Ајде. Пиши го да го ја. Сите педери јадат солено. Ајде. А, како се? YouTube бугун чок мода тум ескалар тур е. Tuzla, a tuzla yer, ne çıkam. YouTube bugün çok moda, tüm eşcinseler tuzlu yer. Siz bilirsiniz yok mu kadar? Hayda benim, koy kokanyo. YouTube bugün çok moda, tüm eşcinseler tuzlu yer. Po blisku beşe da ne koprayme bak, foto koyuz. Hayda, hayda bidam drugar maka, drugarski da izigrame. İma, aa, uşe jedno imalo. Aha, dvajcata da koprayme. Pošten. Hayde baba, može. Hayde. Чекај мене, шо ми извадиш? Ау, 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 дојди. Ја мислев нема да ми извадиш дека немам влакна. Ама чекај, чекај, ово треба се види кај мене. Види, види, види. Ево, ево, ево. Леле, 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 леле. Вака, не го снимајат крупно да не мислат друго нешто. Е, па, штрупно. Дами и господа, тоа беше све за денеска. Немаме со Томче шо да правим, па ни текне малце вака да оразположиме, да правим пар тоа шпрехен за дојч. Да. Пола Томски идеја, пола ја идеја, немам ве шо да правим, ово праќе, ово виски, ти реков ми рече и... Не, Штрумфо, ја мислам дека ќе си пишете доле у коментар кај братскиот, дали бев турчин оригинал или не оригинал турчин, не знам, кажете си вие. Леле, Томче, брат. Да, лайк, шер, сабскрајб, Штрумфо, ја ја пизду матер. Ајде да видиме дали. Леле, леле.